почитувани граѓани, почитувани новинари. Деновиве јавноста гледа како оние што се обидоа да го прикријат убиството на Мартин Лешковски поради полициска бруталност, на дрзок и безобразен начин преку извртување на вистината се обидуваат да се исперат за своите злодела. Тие ли најдоат да зборуваат за Мартин Лешковски? Да не бевте вие новинарите, убиството ќе останеше скриено до крај. Што покажува објавената подолга снимка од разговорот помеѓу Груевски и Јанкуловска? Само го потврдува она што јавноста веќе многу добро го знае. Никола Груевски ја терал Гордана Јанкуловска да лаже дека убиецот не бил дел од неговото обезбедување. Дури откако медиумите го открија случајот, ги фаќа паника и заедно коваат план како да прикријат, јавноста да не дознае, па организираат медиумски спектакли како за Љубе Бошковски. Груевски зборува дека ќе го разреши Урко, меѓутоа тоа не се случува, туку Урко е разрешен дури 3,5 години подоцна. Неговата министерка го криеше убиството. Нивниот подпарол на МВР го криеше убиството. Груевски ангажирал да го штитат луѓе кои убиваат. Јасно е. Никола Груевски и ВМРО ДПМНЕ до денеска не научија дека од вистината и одговорноста бегање нема. Никола Груевски ќе се соочи со казната.